Поминаа 60 години од појавувањето на легендарниот Мини. Малото автомобилче се појави во турбулентни времиња и со својот уникатен изглед остави длабоки траги во британската поп култура. Со своите иновативни технички решенија пак влијаеше на целата автомобилска индустрија, заради што неговиот креатор Алек Исигонис ја доби титулата Сер. Вакви автомобилски титули не постојат, но да ги има, Мини ќе заслужи повеќе од нив. Почитувајќи ги неговите корени, BMW групата по повод јубилеот лансираше специјална едиција на неговиот современ наследник. Како основа е земена поширока понуда од актуелниот модел, па така Mini 60 Years Edition ќе биде на располагање со три и пет врати и избор од четири мотори. По два од нив се бензинци и дизели, но без дискусија најинтересен за почитувачите на традицијата ќе биде најмоќниот со 192 коњски сили. Од стандардните изведби, однадвор се разликува по специјалните бои, тркачките ленти на хаубата и ексклузивните тркала од 17 инчи. Дел од опремата е и проектирањето на логото Mini 60 Years кога ќе се отвори вратата, како и кожениот управувач, спортските седишта и уште пар детали посветени на јубилеот. Серијата во која ќе бидат направени е ограничена за секој пазар посебно. За Велика Британија се предвидени 500 примероци по цени кои ќе започнуваат од 30.000 фунти. Оригиналниот Мини, кога се појави, чинеше помалку од 500 фунти, што е еквивалент на денешни околу 11.500 фунти. Од него до 2000-та година беа произведени скоро 5,4 милиони примероци.